Тешко е за верување, но дури ни три децении по паѓањето на Берлинскиот зид, работничките права во источниот и западниот дел на Германија не се изедначени. Причината е во сѐ уште некомплетираната легислатива која е под надлежност на сојузните покрајини, а ниту синдикатите не се еднакво организирани. Нормално, компаниите кои делуваат во поранешниот социјалистички дел на земјата тоа добро го користат и за иста сума пари таму пролетаријатот работи подолго. Тврдејќи дека ја согледале неправдата, од БМВ ветија дека ќе стават крај на таквата дискриминација, но дури од 2026 година. Според нивното образложение, толку време треба за целосно реорганизирање на производството кое мора да биде ускладено со трансформацијата кон електричните технологии. Целиот процес ќе се одвива во три фази, за да на крај бројот на работни часови биде намален од досегашните 38 на 35 неделно. Но со ова ускладување на условите за работа ќе бидат опфатени само вработените во фабриката во Лајпциг, отворена уште во 2005 година, вкупно околу 5300 луѓе. Оние во Ајзенах, кои се само околу 300, ќе чекаат уште некоја деценија, бидејќи според БМВ во нивната сојузна покрајина важат некои сосема други законски регулативи за работничките права.